Некогашната Занаетчиска улица во Радовиш речиси празна. Ако пред неколку години таму беа збиени еден до друг и имало повеќе занаетчии, сега поголемиот дел од нив се со катанци на нивните бараки и дуќани. Оние што работат пак се повозрасни, пензионери, кои понатаму ја негуваат љубовта кон занаетите, од кои ваделе леб не само за своите семејства, туку и за своите чираци и калфи. Па носат, ама многу поретко е. Кога отворих 79-та, не можех глава да дигнам од работа. Навечер работех до 9, 12 сатот ноќеска. Сега доваѓа денове, завршам, чекам да дојде друго. Затворија ги фирмите, не се вработени народот, тие што се вработени мал дел се и ретка работата веќе. Млади некој да праша, бе, чичко, да дојдам калфа, чирак? Не, нема такво нешто, не. Такво нешто никој не е питал. Сега сите одат учат, потешко за работа, па за пари да дојде. Да. Сите гледат школа да завршат, па да иде на државна работа. Занаетчиските работилници работат на ситно, вели чичко Трајчо, кој е шивач. Во неговиот дуќан веќе ниту се крои, ниту се шие, туку се прават само мали поправки. Ова е како мајстор 30 години сум скоро. Работам. Порано имаше многу занаетчии и работеа, имаше секакви занаетчии, имаше и ковачи, и шнајдери, и бербери, па и кои други да речеме. А сега? Шнајдери ги имаше, сега ги нема шнајдери, сега имаме само крпачи, ние не сме ни шнајдери, сега само да закрпиш некои панталони и така, нема. Значи, нема ни работа, давачки прилично многу и така, не се опстанува. Не. На времето имаше ли работа? Како беше? Имаше и повише занаетчии, и повише работа имаше, тога немаше конфекции како сега, сега овде се на конфекцијата. Сега не, сега се е на готова роба. Занаетчиството колабира речиси во целиот југоисточен регион. Традиционалните занаети умираат, а единствено остана и најбројни се фризерите и берберите, кои и понатаму му пркосат на новото време.